Средношколци, пензионери и членки на женски организации се обучуваа како да бидат критична и активна дигитална публика. Учеа низ примери од медиумската реалност, како да препознаат неточни информации, дезинформации, скриено рекламирање, фабрикувани фотографии. Не научи како да препознаваме лажни медиуми, како да ги читаме медиумите, кои веб страни да користиме за препознавање на лажни медиуми. Научивме да не веруваме во сите ствари што сме ги видели на интернет. Научивме и некоја слика толку видиме, а не стои дека таа е точна слика, можеме да провериме дали таа е нешто едитирано. Предавачот Михајло Лахтов од Институтот за комуникацијски студии вели дека е исклучително важно ови обуки да продолжат затоа што средношколците се почесто ги игнорираат традиционалните медиуми. Не можат да проценат секогаш дали тоа што го случаат е пропаганда, дали е професионално новинарство или не. Едноставно се абстрахираат и не следат медиуми, не следат вести. За разлика од младите, повозрастните граѓани се најверната публика на традиционалните медиуми како телевизијата, но расте интересот за вклучување во дигиталната комуникација. Многу пензионери се договараат преку Facebook, многу состаноци се одржани врз основа на договор преку Facebook. ИК се обучуваше и представнички на Националниот сојуз за родова рамноправност, со цел да се откријат и разбијат стереотипите за жените во медиумите, но и да знаат како да ги читаат вестите. Во овакво време на разноликост во медиумите, нужно потребно беше овој вид на обук. Можам да разликувам повеќе од порано, нели? Кои се лажни вести, кои се вистински вести, што е пораката, што сакаше медиумот да каже, што сакаше да ни порача, што сакаше да ни наметне. Денеска ке сила може би со тоа чувство дома и на работа да постојано и постојано ја проверувам вистинитоста на информациите. Четирите обуки Институтот за комуникацијски студии ги организираше како дел од неделата против лажни вести, што втора година ја реализира во рамки на проектот Писменост за вести и дигитална писменост, финансиран од Европската унија.